Summer Beach фестивалот во организација на Angels Cafe беше последната содржина од овогодинешното 29-то издание на Штипско културно лето 2014-та, со над 30 разновидни содржини, 45 дена Штипјан и сите останати посетители можеа да уживаат во богатата програма. За реализација на Штипско културно лето, Обштината одвои 120 000 денари, а останатите средства беа собрани по пат на спонзорство. Организаторот Обштина Штип е задоволен со оглед на тоа дека станува збор за манифестација која што и годинава потврди и привлече голем интерес кај публиката. Реализирани се 99% од манифестациите. Имавме презакажување, неоткажување на содржините, пред се заради невремето кое што владееше во одреден период на реализација на Штипско културно лето. Го задржавме интернационалниот карактер, имавме гости од Полска, од Турција, од Унгарија, наши уметници од Републиката и секако уметници од Штип. До година Штипско културно лето е една од најстарите манифестации што во континуитет ја организира Обштина Штип, ќе го прослави 30-тото јубилејно издание, за што од Обштината почнуваат да се подготвуваат од сега. Се очекува да биде формиран еден одбор за одбележување на овој голем јубилеј и нормално, освен по голем број на содржини, по голема тежина, веројатно ќе бидат изработени одредени пропагандни и промотивни материјали за оваа манифестација, со која што целокупно ќе заокружиме 3 децениско постоење на најстарата манифестација на Штип. Покрај Штипско културно лето, Обштината како организатор се авува и на други манифестации. Она што за 20-тина дена следи е поддршка на манифестацијата Поетски караван во организација на Друштвото на писатели, кој ќе се одржи во дворот на манастирот Свети Ѓорги, село Лесковица.